Денешното урочиште не се ни одржа дури на наредното урочиште ќе започне главната расправа за овој предмет тука во кривичниот суд. На денешното на предпочетокот на ова урочиште денеска судијката се бараше не за да биде иземена, односно одбраната на обвинетиот Љупчо Стојановски, адвокатката Љупчо Стојановски, адвокатката Павлина Зефе ќе бараше од советот кој постапува во овој предмет да биде иземена председателката, односно судијката Лалечек. По ова претходеше долга пауза во кривичниот суд по однос на советувањето на советот кој постапува, беше кај председателот на кривичниот суд Иван Джолев, кој подоцна им го одби барањето на одбраната судијката Лилија, судијката да биде иземена од овој случај. Одбраната ова го бараше бидејќи сметаше дека има поврзаност помеѓу нејзе и поранишниот директор за на управата за безбедност и контрразузнавање Сашо Мјалков. За време на рочиштето го спомена објавените телефонски разговори, односно бомбите во случајот бомбата број 14, како што посочи адвокатката за време на рочиштето. Но бидејќи ова рочиште, бидејќи ова барање беше одбиено од страна на судот да се иземе судијката која е председател на советот кој постапува за овој судски предмет во кривичниот суд, одбраната имаше уште едно барање да се преиспитаат доказите, односно вештите лица по однос на тоа дека одбраната сметаше дека без лиценца направиле психијатриско психијатриско совгледување на обвинетиот Љупчо Стојановски, односно на два односно со истечена лиценца тие дале психијатриско вештачење. Ова барање на одбраната судот го прифати бидејќи вештите лица не побарале обнова на лиценцата во кој законскиот рок требало да побараат најмалку 2 месеци пред да им истече лиценцата. До наредното судско рочиште кое што ќе се одржи на 22 јануари наредната година во Скопската психијатриска болница треба да се направи психијатриска обсерваторија на обвинетиот Љупчо Стојановски, дали тој може да присуствува на рочиштето, дали тој исто така ќе треба психијатриското вешто лице да одговори на прашањето дали свесно Љупчо Стојановски обвинет да во овој случај свесно размислувал за време кога го застрелал екс-министерот за здравство Никола Тодоров. За да се накратко случувањето во овој судски процес, а како ќе се одвива понатаму, да предлагам тука да погледнем изјавата од адвокатката. Приговаравме на тој доказ затоа што е изработен од страна на лица кои што не се запишани во регистарот на вештаци, односно беа со истечена лиценца за вештачење и баравме, бидејќи се спротивни на законот, да не бидат воопшто изведувани како доказ, ова барање не беше усвоено од страна на судот. Сега вештите лица до наредното рочиште треба да го направат дегови? Да, сега вештачењето ќе го прави психијатриската болница Скопје или попозната како Барадовци. До наредното судење треба да излезе со состав дали истиот бил пресметлив или имал некоја намалена, битна намалена пресметливост при извршувањето на кривичното дело. Прво, обвинетиот, односно Љупчо Стојановски, дедото на веќе починатата малата Тамара, го застрела Никола Тодоров, поранешниот министр за здравство, за време на предавањето на функцијата во ресорот здравство, кога му ја предаде функцијата на тогашниот министр Таравари.